Благодарам, претседателе, почитувани советници, почитувани медиуми, граѓани присутни во салата. Буџетот за 2024 година на општина Струмица ќе тежи 1 милијарда 525 милиони 250 илјади 690 денари, од кои 700 милиони 782 илјади 690 денари се однесуваат на блок дотации. 45 милиони 727 илјади денари се однесуваат на самофинансирачки активности на буџетските корисници. 45 милиони 131 илјада денари се однесуваат на донации и средствата од основниот буџет во износ од 733 милиони 610 илјади денари. Според структурата на вкупниот буџет, основниот буџет изнесува со 48% од вкупните средства во буџетот за 2024 година, 46% се блок дотации, 3% се средства од самофинансирачки активности и 3% се донации. Со насоките за изготвување на буџетот за 2024 година од министерот за финансии ни беа доставени прегледите за висината на блок дотации по општини, во кои за општина Струмица се предвидени 66 милиони 630 илјади 245 денари помалку средства за блок дотациите во однос на 2023 година. Со тоа што кај блок дотацијата за основно образование зголемувањето е 25 милиони 266 илјади 42 денари повеќе, кај блок дотацијата средно образование намалувањето е 121 милион денари, 371 илјада 610 помалку за разлика од 2023 година, од причина што Средното општинско училиште Никола Карев од 1.1.2024 година станува регионален центар и финансирањето на оваа училиште потпаѓа директно под Министерството за образование. Кај блок дотацијата за социјална заштита за 3 милиони 193 илјади 974 денари повеќе, кај блок дотацијата за култура има зголемување од 801 илјада 349 денари и кај наменската дотација за пожарникарство има зголемување од 2 милиони 178 илјади денари. Недостатокот на средства е изразен кај сите блок дотации во делот на средствата за тековни расходи во сите четири надлежности кои се финансираат со блок дотациите од областа на образованието, социјалната заштита, културата и пожарникарството. Со блок дотацијата би требало да се покријат сите тековни трошоци во превземената надлежност, а нашите буџетски корисници во најголем дел ги покриваат платите и релативно малку останува за другите трошоци. Во посебниот дел на буџетот имаме предвидено посебни капитални програми, НА основно образование, НБ средно образование, каде што се проектираат сите барања од буџетските корисници за капитални проекти од итен карактер кои се финансираат исклучиво од основниот буџет, односно од сопствените приходи на општината и од приходите од самофинансирачки активности на самите буџетски корисници. Во буџетот за 2024 година и во приходниот и во расходниот дел дадена е колона за самофинансирачки активности. Во оваа колона се дадени приходите и расходите што буџетските корисници ни ги доставија во своите финансиски планови за финансирачки активности со вкупен износ од 45 милиони 727 илјади денари. Пред се се работи за средства што основните и средните училишта, библиотеката и детските градинки сами ги собираат како партиципација и други работи, прават за нив финансиски планови како ќе ги потрошат и заедно со финансиските планови за блок дотациите ги испраќаат до општината и стануваат дел од буџетот за 2024 година.